250. Не сме ниту во центарот на Милано, ниту во центарот на Лион. Туку сме на паркингот позади дом на градежници во центар, во Скопје. Бидејќи да бевме во претходниве градови, ќе платевме помалку паркинг. Цената за еден час паркирање е 250 денари. Директорот на паркинзи центар Васко Кичевски објаснува зошто овој паркинг е најскап во градот. Идејата произлегла од дискусијата со жителите на тој реон, а со цел да се намали бројот на возила кои ќе паркираат таму. Барањето на жителите беше 500 денари час, меѓутоа сосема неразумно е, мислам дека и сегашнава цена е неразумна, ако мене ме прашате, меѓутоа имајќи предвид дека на самот простор кој што треба се паркираат жителите, имаме 750 возила кои што се жителски, односно тие кои што не плаќаат ништо, а самиот простор дозволува 400 возила за паркирање. Дневно има од 30 до 50 плаќања на овој паркинг, а транзит времето е 15 минути бесплатно. Овие средства, вели Кичевски, не се доволни да се подмират трошоците за вработените. 122 милиони денари е вкупниот буџет на паркинзи општина Центар за минатата година, во што влегуваат и приходите од пајак службата и паркинзи.